Поставен е камента мелникот на повеќе на менското спортско игралиште во Велешкото село Караслари. Најмладите за неколку месеци ќе спортуваат на комплетно нов терен. Директорот на Агенцијата за млади и спорт вели дека продолжуваат напорите за развој и поддршка на спортот во секое населено место. Значи, станува збор за повеќенаменско спортско игралиште кое ќе се гради по меѓународни стандарди на површина од 45 на 28 метри, ќе секако ќе можат граѓаните, меѓутоа пред се младите луѓе да спортуваат и да рекреираат колективни спортови, фудбал, ракомет, кошарка, серва и останати колективни спортови. Практично спортот е она што не обединува, ги учи младите луѓе дека нема кус патус до успехот, бидејќи за да се биде успешен на било кое поле потребна е многу волја, труд, секако упорност и работа. Меѓутоа за да се биде успешен во спортот, пак секако неопходна е спортската инфраструктура. Токму во таа насока и сите инвестиции на владата на Република Македонија. Изградбата на повеќенаменското игралиште во Караслари чини 7,5 милиони денари и треба да заврши за околу 5 месеци. Ова е 55-то игралиште кое агенцијата го гради во рамки на проектот 100 повеќенаменски спортски терени. Во ова населено место во теки изградба и на фудбалски терен. Од општина Велес велат дека продолжуваат заедничките активности со агенцијата за млади и спорт и во иднина. Јас се надевам дека ќе го запазиме и рокот од 5 месеци, така да негде на есен ќе можеме и официјално да го предадеме во потреба ова игралиште, бидејќи ова населено место е место кое полекано сигурно расте. Тоа значи дека имаме и прирасна деца, имаме младо население и кое заслужува да имаме ваков спортски терен за кој би го ставиле во на располагање на сите млади во ова населено место. Директорот на Агенцијата за млади и спорт ја посети и спортската сала Гемиджи во Велес. Најави дека наскоро треба да започне реконструкцијата на покривот на овој спортски објект.